Македонците во Албанија му ги кажаа маките на министерот Османи, кој денеска ги посети Голобрдо и Пустец во кои живее македонско население. Откако од македонските здруженија алармираа за зголемена бугарска пропаганда и уцени од Софија за македонците да се попишат како бугари на пописот во октомври, Османи лично ке се информира за ваквите притисоци. По денешните средби со македонците од Голобрдо преку објава на Facebook, порача дека Македонија дава поддршка за заштита и промоција на јазични и културни особености на македонската заедница таму, преку конкретни проекти и соработка. Шефот на дипломатијата е задоволен од соработката со албанските институции и, како што напиша, нивната поддршка за македонското малцинство. Потребни се дополнителни заеднички напори со Албанија за промена на режимот на работа на граничниот премин Джепиште-Требиште, со кои би се подобрила економската и трговска соработка во овој крај, како и слободата на движење на локалното население од двете страни на границата. Ова прашање беше покренато како едно од клучните прашања од интерес на македонското население во областа Голобрдо, напиша Османи. Во Пустец Османи заедно со председателот на Македонската алијанса за европска иднина Васил Стериовски и градоначалникот на општината Пали Колевски ќе посетат повеќе локации, училишта и споменкуки кои се од посебно значење за локалните жители. Македонската влада активно ги следи случувањата со македонците во Албанија и им стои на располагање, порача премиерот Ковачевски. Ке чека информација од министерот Османи за нивните забелешки, па ке разговара со неговиот албански колега Рама во четврток во Белград, каде што ке се сретне во рамки на Отворен Балкан. Ковачевски е уверен дека албанската држава ке спречи какви било притисоци и секој ке може да се изјасни како македонец на пописот. Никој не може во 2022 година, во 21 век, да врши притисок на некого за неговото самоопределување како ќе се изрази. Македонците кои што живеат во Албанија, тоа е етаблирана заедница, кои што имаат своја политичка партија, значи нашите македонци во Албанија имаат своја политичка партија. Вие знаете дека има и пратеник во собранието, градоначалник од нивните редови. Ние како држава сме секогаш присутни меѓу нив. Врз основа на пописот, секој од нив ќе може слободно да се изрази во Албанија како македонец нормално и секој притисок, доколку таков постои, не треба да подлегнуваат на него. А она што Албанија, која што знам дека ќе го направи пописот врз основа на сите стандарди, највисоки на Европската Унија и на Евростат, сигурно дека ќе спречи било какви притисоци. Токму единствениот македонски пратеник во албанското собрание Стериовски. Предходно во изјава за Канал 5 реагираше на обидите од Софија вештачки да создаде непостоечко малцинство, со тоа што ја користат немаштијата на македонците и албанците, кои вадат бугарски пасоши за да заминат во странство. Сега е, да кажеме, финишот на таа антимакедонска кампања и целта е на пописот да извадат Бугари, затоа што проблемот на Бугарија е што од една страна успеа со притисок да Албанија признае непостоечко бугарско малцинство, од друга страна да ги нема тие бугари во регистрите на државата, затоа што во ниту еден попис проведен до сега во Албанија, во стои нешто години албанска држава, нема ниту едно лице изјаснато за бугари. Македонските здруженија во Албанија бараат поголема заштита од македонската влада и одбрана на нивните права. Според нив, во Преспа, Голобрдо, Гора, Врбник и други општини живеат само македонци, а бугари ниту имало, ниту има.